за денешниот прес е изјавата на Вели Рамковски за користење на буџетски средства од страна на ВМРО-ДПМНЕ за плаќање на нивните партиски реклами на А1 телевизија. Социјалдемократската унија цени дека ова признание има голема важност за македонската демократија, бидејќи прв пат се случува да човек кој сите овие години бил внатре во системот и директно го создавал и креирал црно-белиот свет во Македонија, час на едната па на другата страна, директно признава како тој свет функционира веќе 20 години. Ова е историско признание со кое еден од главните сведоци потврдува дека во Македонија нема вистинска демократија, туку има фингирана транзициска демократија, создадена од две транзициски криминогени партиски олигархи во симбиоза со големиот дел од медиумите. И сето тоа на голема непроценлива штета на македонскиот граѓанин, демократија и развој. Социјалдемократската унија како демократска партија токму овој чин го гледа како почеток на распадот на тој транзициски црно-бел свет, кој денес веќе е јасно, Македонија ја потисна на самото европско дно. Ги повикуваме сите слободоумни поединци и групи, а посебно новинари, кои не се гледаат себеси како дел од овие две антидемократски структури, да го помогнат паѓањето на овој свет, за конечно Македонија да може да зачекори кон вистинска демократија и градење на европски демократски стандарди. Ги повикуваме исто така надлежните институции, Јавното обвинителство и Антикорупциската комисија веднаш да постапат по овие дадени јавни искази. Благодарам.